Прилепските народни избраници на денешната 30-та седница на Советот го изгласаа буџетот на општината за наредната 2015 година, кој според надлежните сосема е адекватен на актуелната финансиска кондиција на локалната самоуправа, при тоа имајќи ги предвид сите аспекти, каде, како, зошто и колку и кога ќе се трошат народните пари. Годинава што изминува се оценува како економски успешна, а истиот терк се очекува да продолжи и во наредната година. Продолжуваме со она темпо кое што го наметнавме минатата година, скоро две седници секој месец. Потребата е затоа што имаме многу проекти за реализација и на секоја една од овие седници имаме нови проекти кои што ги реализираме или ги усвојуваме. Би кажал, во овие 30 седници досега имаме над 1500 точки на дневен ред расправано, што самото по себе зборува за работата, за обемноста која што ја имаме, и сите тие претставуваат некаков проект или услови за реализирање на определен проект кој што сме го ветиле пред граѓаните. Всушност и буџетот денес кој што го носиме е токму тоа. По разни расправи кои што ги имавме преку урбаните заедници и така натаму, направивме буџет кој што е еден од најразвојните на ниво на локална самоуправа во Република Македонија. Покрај за буџетот, советниците расправаа и по финансиските извештаи на јавните претпријатија, како и по повеќе други точки. Донесовме голем број на нови детални урбанистички планови. Проектот со пречистителна станица зема уште поголем замав. Знаете и самите дека јавното сообраќајно претпријатие започна со реализација и веќе воспоставивме јавен градски превоз во градот, што е исклучително многу важно. Голем проект, големо барање на нашите сограѓани и така натаму, и така натаму. Значи, проекти кои што значат живот и развој за нашиот град. Прилепските советници очекуваат дека работата на Советот и во наредната година ќе биде на едно конструктивно ниво, сѐ со единствена цел нивните одлуки најмногу да бидат во полза на граѓаните.